Градоначалниците на аеродром Ивица Коневски и на град Скопје Коце Трајановски денес ја означија целосната реконструкција на плоштадот во населбата Лисиче, кој што се наоѓа кај трговскиот центар. Градоначалникот на аеродром Коневски посочи дека плоштадот целосно ќе биде реконструиран со ново осветлување и хортикултурно уреден. Тој додаде дека за 3 месеци граѓаните на населбата Лисиче ќе може да уживаат во ново уреденото место. Очекуваме да заврши реализацијата на овој проект за 3 месеци и како најубавиот дел во овој проект е изградбата на една нова фонтана, која што ќе биде символ на населбата Лисиче. Коневски истакна дека проектот за реконструкција ќе чини околу 4 милиони денари. Градоначалникот на Скопје Коце Трајановски нагласи дека и во иднина ќе се реализираат вакви проекти, се со цел градот да добие што е можно повеќе убаво уредени места. Тој додаде дека денес ќе остварат средба со граѓаните на Лисиче се со цел да ги слушнат нивните забелешки, а во иднина ќе се пристапи кон нивно отстранување. Ние во средбите со граѓаните на населените места во општина Аеродром, заедно со градоначалникот Ивица ги слушаме нивните проблеми, заедно со јавните претпријатија, администрациите на град Скопје и на општина Аеродром, се трудиме да тие нивни проблеми ги решиме. Покрај реконструкцијата на плоштадот во Лисиче, општина Аеродром реализираше низа други проекти, меѓу кои изградба на паркот со езерца во населбата Јане Сандански, уредување на влезот на населбата од страна на нова железничка станица, каде што исто така ќе бидат изградени неколку фонтани, изградба на нови паркови, нови паркиралишта и многу други проекти.